Зборникот на браќата Миладиновци е столб на нашето уметничко народно творештво, но исто така тоа го сметаат и бугарите. Нашите соседи секоја година помпезно ја прославуваат годишнината од неговото постоење. Пред 8 години тие поставија и спомен плоча на бистата на бискупот Штросмаер, кој е заслужен за неговото издавање. Македонија тоа го направи денеска во Гјаково, Хрватска. Заменик министерот за надворешни смета дека не е задоцнета реакцијата од наша страна. Сметавме како држава, како народ, дека ова историска неправда мора да се стави со поставување на плоча на македонски јазик. Знаете, се работи за историски чин, за кој што сметам дека никогаш не е точно тоа да се направи. Ако бараме причина зошто е постоја 8 години, не било веднаш по тоа, можеме да наведеме сигурно многу причини. Меѓутоа, јас сметам дека не е точно. Спомен плочата што е поставена од бугарска страна нема да биде отстранета, вели Петров, заради тоа што во зборникот покрај 600-тината македонски народни песни се содржани и неколку бугарски. Зборникот покажува соработка помеѓу Македонија и Хрватска уште од 19-тиот век. Денешниот чин само ја официализира и продолжува истата.